Денес на Штипскиот универзитет беше промовирана книгата „Реторика: историски и современи аспекти“. Значи, книгата „Реторика“ е наменета не само за студентите, наменета е за вас новинарите, за политичарите, за пошироката јавност, кои веруваат дека добриот збор, вистински искажаниот збор, може многу пати да биде влезница и онаму каде што не секогаш сте добредојдени. Реториката и политиката вообичаено одат заедно, па прашање е колку политичарите учеле од ова и слични вакви книги. Па би требало да читаат, не знам колку читаат, но би требало да читаат, и тоа не само заради ораторските способности и вештини, туку заради тој еден увид што особено оваа книга го дава, за кој често се заборава, за поврзаноста помеѓу етичкото и политичкото. Тоест дека одсекогаш реториката била поврзана со тој етос, со етичката димензија. Значи, целта на реториката, на јавното говорништво не е само да се победи во дебатата или во дискусијата, него да се дојде до вистината. Книгата е авторско дело на професори од правните факултети во Штип и Скопје.